Поранешниот премиер и шеф на дипломатијата на Шведска, сегашен копредседавач на Европскиот совет за надворешни односи Карл Билд, денес во посета на Македонија оствари средба со партиските лидери и советуваше дека во секоја демократска земја постои устав кој треба да се почитува. Сушност Билд истакна дека е во извидничка мисија со паневропската невладина организација за да собере информации кои ќе им бидат пренесени на европските лидери врз основа на кои Брисел ќе може да одлучи во однос на актуелната ситуација во Македонија. А секако беше поставено и прашањето од страна на новинарите каков е неговиот став во однос на одлуката на претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов да не го примина средба, на што Билд одговори дека тој не ни побарал таква средба. Од кабинетот на претседателот Иванов потврдуваа дека до нив е пристигна допис со барање за средба од страна на Организацијата Европскиот совет за надворешни односи и додаваа дека ставовите на претседателот во однос на актуелната политичка состојба се јавно и јасно искажани во повеќе наврати. По средбата на заев со Билд од страна на СДСМ беше кажано дека парламентарното мнозинство ја презема врската да го деблокира демократскиот процес во парламентот согласно деловникот, уставот и законите. Вела дека ќе биде брзо избран новиот претседател на собранието, а потоа и новата реформска влада. Претседателот на ДУИ Али Ахмети посочи дека средбата била интересна поради големото искуство на Карл Билд со земите од Западен Балкан и менаџирање на состојбите во Босна и Херцеговина, Косово како и во Македонија, а во однос на сегашната ситуација во Македонија. Ахмети истакнал дека тие сториле се што можеле, но на потек се ВМРО ДПМН и СДСМ. Интересна средба со господинот Билд, човек со големо искуство во регионот на Западниот Балкан, кој што учествувал во голем број на ситуации на менаџирање на состојбите во Босна, Косово, но и во Република Македонија. И сега се заинтересирани да најдат начин да помогнат Република Македонија да излезе од оваа политичка криза. Јас ги информирав дека ДУИ ги направи сите своји обврски во формирањето на новото мнозинство, сме ја дали нашата поддршка и правиме напори да се надмине ова криза, но секако неопходно дека е потребно и олеснување од страна на нашите пријатели, но и ќе видиме како ќе дали ќе рефлектираат страните. Меѓутоа главната одговорност е паја на големите македонски политички партии, СДСМ и ВМРО. Тие се надминат себе си и да го стават интересот на државата. Некогаш има проблеми, тоа не е нешто невообичаено, но следете го уставот, следете ги демократските практики. Тоа е начин за решавање на проблемите во европските демократии, е советот кој денес го упати Билд преку медиумите.